Талешнет вести. Претседателските кандидати на ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, Ѓорѓи Иванов и Стево Пендаровски, денес беа на средби со граѓаните од Истокот. Иванов, за старт на кампањата во овој дел од државата, го избра Карбинско Таринци, каде најнапред одржа средба со граѓаните на плоштадот, а потоа чест им направи и на пензионерите, а садеше и липи. На овдешните жители Иванов им ја образложи својата програма и од нив побара поддршка за нов мандат. Дел од агендата на Иванов денес беа и Виница и Облешево. Овие 5 години покажавме како се работи тимски. Јас како претседател со сите мои надлежности што ги има според Уставот, за се што беше во мојата програма, се што беше сработено, дадено е во отчетот. Дадов отчет за се што сум сработил. Овој пат доаѓам со нова програма за следните 5 години. Да работиме тимски, да работиме сложно, заедно со премиерот Груевски, со министрите, со пратениците, со советниците, со градоначалниците, да го подобриме животот во Македонија. Претседателскиот адут на СДСМ пак, Стево Пендаровски, беше меѓу жителите на крајниот исток. Тој денес се сретна со жителите на Македонска Каменица и Беровско. Мојата намера е овде, во овој регион, да ги охрабрам луѓето и да им предочам дека постои концепт за поинаква Македонија. Не оваа досега што ја гледаме, бидејќи досега ова што го имаме не уназади по сите можни параметри и критериуми. Има нова Македонија, друга Македонија, нов концепт со нови луѓе и нови политики и ја очекувам дека ќе наидам на разбирање масовно за на 13-ти 27-ми да ја промениме сликата на подобро. За утре во регионот е најавена посета на кандидатот за претседател на ГРОМ Зоран Поповски.